11 декември е дата кога можеме добро да размислиме, да ги одбериме најчесните и најспособните луѓе и да на некој начин ја исполниме нашата обврска и одговорност према нашите поколенија. Почитувани пензионери, со најдлабока почит сакам да ја искажам мојата благодарност за вашата искрена поддршка. Ви гарантирам, јас ќе бидам ваш достоен репрезент во Собранието на Република Македонија. Да се слушне и вашиот глас во Собранието на Република Македонија. Вие, пензионерите, заслужувате спокојни пензионерски денови. Вие заслужувате да ја делите радоста со вашите деца и внуци, а не да ги гледате како ја напуштаат Македонија. Имаме план да ги задржиме и вратиме младите во Македонија. План кој е реален и остварлив, каде централно место има човекот, поединецот. Вашата поддршка ќе биде наша одговорност и аманет да ги оствариме целите кои што заеднички ги зацртавме. Ве повикувам масовно да излезете на 11 декември и заедно да го победиме овој корумпиран режим. Заедно да се избориме за подобра иднина на сите граѓани во Република Македонија.